Последен ден од кампањата за референдумот на 30 септември. На неколку часа пред почетокот на молкот, кој стартува вечерва на полнок, повик до граѓаните в недела да излезат и да заокружат за, упатија 30 на пратеници од првиот пратенички состав. Ние имавме историската можност во ваше име да ги удриме темелите на нашата независност. Ве повикуваме од тука, од Македонија, да верувате и вие заедно со нас да излезете на гласање и да заокружите за. Граѓаните да гласаат за, бидејќи Македонија нема друга алтернатива освен ЕУ и НАТО и нема да добие подобар договор од сегашниот, порача и експратеникот од ВМРО-ДПМНЕ Михаил Пановски. Дали ќе некој ќе гласа за, дали ќе некој ќе гласа против, дали некој ќе бойкотира, тоа е право на секој член на ВМРО-ДПМНЕ. Мој личен став можам само да ви кажам во моментов. Јас сум убеден дека Македонија нема да добие никогаш повеќе подобар договор од овој договор што го има. 30 септември не е гласање за избори, тоа е гласање за избор. Дали ќе одиме во иднината или ќе останеме заробени во минатото, рече собранискиот спикер. Апел до македонските граѓани масовно да излезат на референдумот по средбата со Џафери, упати и председателот на Косовското собрание Кадри Весели. Јас чврсто верувам во граѓаните на Република Македонија дека се тие определени за иднината, затоа што со гласањето на 30 септември секој граѓанин ја има можноста индивидуално за себе да одлучува, за собствена фамилија, за сите граѓани во Република Македонија и за државата во целина. Апелирам до нив да во недела на 30 септември излезат масовно и да се изјаснат и да гласат на референдума за договорот постигнат меѓу двете земји со цел да се отвори и патот на перспективност и патот на интегрирање на вашата земја. Референдумската кампања, коалицијата излези за Европска Македонија ќе ја заокружи со завршен митинг во Тетово, а за вечерва е најавен и протест против преспанскиот договор пред Македонското собрание. Од Македонија бойкотира се оградуваат од него, откажувајќи го предходно закажаниот протест од нивна страна.